Интензивните дождови значително ќе ги зголемат количините на вода во браната Калиманци. Овие дождови ќе ја подобрат хидролошката состојба со акумулацијата, која моментално има 30 милиони кубни метри вода, со уште 3 до 4 милиони кубни метри. Дневниот доток на вода постојано се зголемува. Очекуваме од сегашните 4 таа да достигне до 7 метри кубни вода во секунда, а тоа е во наредните денови. Изјави за ТВ Стар Зоран Беличев, заменик раководител на Акционерско друштво Водостопанство, подружница Кочани. Од раководството велат дека зголемениот капацитет е гаранција за успешна сезона за наводнување. Секако, бидејќи сегашната потрошувачка на вода е под милион метри кубни, а беше и така и во најжешкиот период од минатиот месец. Очекуваме доволни количини до крајот на сезоната за наводнување, која завршува во првата половина од септември. Дополни Беличев. Калиманци располага со капацитет од 120 милиони кубни метри вода, кои го решаваат проблемот со наводнување на 7000 хектари обработлива површина преку брегалничкиот систем за наводнување.